Септември е месецот кога по повеќе од пола годишен застој стартуваат специализациите и субспециализациите, најави министерот за здравство Венко Филипче. И се очекува специализациите дел за започнат сега, меѓутоа најголем дел во месец септември годинава. За застојот во специализациите и субспециализациите Филипче објаснува. Имаше огромен број на барања на кои што не беше одговорено од страна на Министерството за здравство. Во изминатите неколку месеци активно работевме на точно дефинирање на специјалностите по институции на секаде низ државата. Се наметна еден проблем, а тоа е немањето на доволен број на ментори на медицинскиот факултет во Скопје, кој што го надминавме во соработка со деканската гарнитура. Повеќе барања за специализации и субспециализации чекаат на реализација од македонскиот исток. Од нив една третина се од Штипската клиничка болница.